Министерството за внатрешни работи ќе формира работна група на државно ниво и осум на локално ниво, кои што на дневна основа ќе одговараат на барањата на Државната изборна комисија во врска со прашања поврзани со предвремените парламентарни избори закажани на 5 јуни. Ова беше договорено на денешната средба, на која присуствуваше премиерот задолжен за спроведување на изборите, Емил Димитриев, членови на Државната изборна комисија, како и министерот за внатрешни работи, Оливер Спасовски, и дополнителниот заменик министер за внатрешни работи, Митко Чавков. Заклучивме дека сите ресори, поготово Министерство за внатрешни работи, бидејќи ќе биде најмногу ангажирано околу проверката на избирачкиот список, да формира една работна група на државно ниво и осум работни групи на локално ниво. Овие работни групи ќе ги формираат министерот и дополнителниот заменик министер, кои што на дневна база ќе одговараат на сите барања од Државната изборна комисија. Истото тоа ќе важи за останатите институции од кои ќе има потреба Државната изборна комисија за определени податоци. Јас сум оптимист од ова што го чув, дека ќе се постигнат сите дејствија во предвидените рокови и дека ќе имаме фер и кредибилни избори на 5 јуни. Димитриев од страна на Државната изборна комисија бил информиран дека се очекува вкрстувањето на податоците да заврши викендов и оти од наредната недела треба да почне теренската проверка на податоците. Сите шпекулации околу избирачкиот список, можам да кажам дека се, како да кажам, вештачки пласирани, бидејќи од она што го чув од Државната изборна комисија, сето ова од аспект на пријави на граѓаните за избирачкиот список е лесно проверливо, роковите се прилично кратки, дека сето она што го имаме како дилема во јавноста, Државната изборна комисија, органите на Државната изборна комисија, институциите на системот ќе го проверат во кратки рокови и таа дилема ќе биде расчистена. Викендов ќе заврши можноста за проверка на податоците на граѓаните преку апликацијата која е поставена на страницата на Државната изборна комисија и потоа ќе се знае точната бројка на граѓани кои доставиле пријави. Од страна на Државната изборна комисија, Димитриев бил информиран дека комисијата има капацитет многу бргу да постапи во пријавите од граѓаните и да ги расчисти дилемите што се однесуваат на избирачкиот список.